По повеќегодишна немичност, прославата на Илинден на Мечкинкамен ја врати некогашната масовност. Илјадници граѓани од цела Македонија и од соседните држави, повеќето од нив организирани од владеачката ВМРО-ДПМНЕ, со силно политичко обезбедување дадоа почит на илинденците. Во име на хероите од 903-та и учесниците на АСНОМ, премиерот Груевски од денешните генерации побара да извојуваат својата битка за Македонија, а на опозицијата ѝ порача дека владата нема намера да запре со бескомпромисната битка со корупцијата и криминалот. Владата на Република Македонија напорно работи кон исполнување на неопходни реформи. Отвори жестока борба против корупцијата и против организираниот криминал. Ако Илинден 1903 година беше Илинден на македонскиот епохот, ако Илинден 1944 година беше Илинден на македонската истрајност и сплотување, Илинден 2007 година е Илинден на македонскиот стремеж, Илинден на македонската битка за успех, за економскиот развој, за подобар и подостоинствен живот. Граѓаните годинава задоволни што Илинден во Крушево го врати стариот сјај, сепак незадоволни што прославата на Илинден предизвика партиски поделби. Тоа не чини што се двоат. Оти тај празник е тај исти празник. И тоа се борило и таму кај за слобода и воја за слобода. Е, тоа е 41-ва, 44-та воја, 903-та, а исто е. Стварно е на едно место. Целиот народ да се собереме, сите да бидеме заедно. Освен на бината каде што стоеше заедно со знамето на Европската Унија, официјалното државно македонско знаме многу ретко можеше да се забележи меѓу посетителите. Гостите на најбројната веселба на Илинден во последниве неколку години на Мечкинкамен сепак не го послушаа повикот на премиерот Груевски, кој од Илинден порача дека Македонија мора да биде единствена. Овации за него и свирежи за делегацијата на претседателот Црвенковски и на партијата СДСМ.